освен премиерот и неговите заменици во медиацентарот, на овој настан се приклучени преку видеоконференцијската врска и министрите. Продолжуваме натаму со прашања. Повелете, Стево Башуровски, Тера телевизија. Кон кого е прашањето? Повелете. Поздрав од Битола. Прашањето ќе биде едно, меѓутоа до премиерот и до вице-премиерот. Предвидени се средства нели со пренамена на тие пари за аеродромот во Штип, за обштините, одредена финансиска помош за некакви проекти. Министерот за локална самоуправа кажа дека некаде околу 50 милиони денари се предвидени за Битола. Дали е само таа сума, за кои проекти? И исто така тој најавува дека други средства ќе бидат предвидени за подобрување на туристичката понуда, а за вице-премиерот Николовски спомена отчетност и транспарентност. Дали добивањето на овие средства кон општините условено со таа отчетност и транспарентност, што до сега е само како препорака до општините, а не како обврска, и зошто е тоа така? Ева, прво јас. 49,7 милиони евра се предвидените инвестиции на за аеродромот во Штип, во кој што се констатира со сите меѓународни експертизи дека не е возможно да се изгради и заради близината, и заради несоодветноста на ружјата на ветрови, и заради еден куп други економски причини, и така натаму, и така натаму. Овие пари, 14,7, се инвестират два простори, на аеродромот во Скопје и аеродромот во Охрид, кои што ќе бидат целосно во управување под јавното предпријатие за деловен простор и ќе бидат во негова собственост како простори, а 35 милиони евра се проекти за самите општини. Рековме 99 проекти се офатени, 75 општини. Јас не знам точно колку е за Битола, документот ќе биде јавно објавен, ако не е веќе јавно објавен, и е достапен за Битола. Некаде се финансира по еден проект, некаде се финансираат по три, по четири проекти, зависи од големината на проекти, а за Битола дополнително развиваме, како што рекол министерот Гора Милевски, за проекти за изградба на нови жичарници на Пелистер, каде што веќе собираме и одредени понуди, за да можеме дополнително да помогнеме во изградба барем на една жичарница 2021 година. Имаме понуди од Австрија, кои што се и текако прифатливи, се наоѓаат начините на транспортирање, на монтирање или слично, и самите постапки како да ги обезбедиме. Лично сум влезен, министерот за локална самоуправа ја тера таа иницијатива, и тоа е во склоп на поддршката на туризмот, како што се проектите за чистењето на Дојранско, Преспанско и Охридско езеро, и тоа во длабочината внатре, во самото езеро, покрај плажите, така и овој проект за туризам. Имаме неколку такви други проекти кои што се однесуваат и на Берово, на Маврово, на Шапка и на други туристички локации во државата. Верувам дека 2021 година и за битолчани ќе имаме што да се пофалиме. Благодарам. Љупче имаше само. Имаме понатаму, повели вице-премиер. Благодарам, Стево, на прашањето. Да појаснам, согласно измените на Законот за слободен пристап до информации од јавен карактер, член 10, донесен изминатата година, сме обврзани, односно се зголемува опфатот на институции кои што, на кои што се однесува оваа отчетност, транспарентност, која што владата ја донесе и покажа на дело во изминатиот мандат. Меѓутоа, сметаме дека сега дополнително треба да направиме напори, да многу поотчетни и многу потранспарентни ги направиме и јавните предпријатија, акционерските друштва основани од државата, се она што е под извршната власт. Ние не сме во можност да даваме обврзувачки насоки за самите општини, меѓутоа моделиравме информација која што помина на последната владина седница со заклучоци и обврски во рокови од 30 дена од последната седница, да сите овие институции јавно ги објават на своите веб страни сите овие 22 типа на информации за кои што сметаме и законот го има предвидено, но е добро граѓаните да може да ги најдат на едно место. Од структура на вработени, на делот за управување, до ревизорски извештај, систематизација, буквално, навистина, ова е тенденција и темел на работата на оваа влада. Колку поголема отчетност, отвореност и транспарентност, тоа е половина од борбата против корупцијата, за која што веќе заклучивме дека е темел на програмата на оваа
влада во следниот 4-годишен период. Така да, по изминувањето на овие 30 дена, задолжен е и националниот координатор за транспарентност, навистина ќе правиме постојан пресек и притисок да сите институции ги почитуваат овие одлуки за клучоци на владата, кои што се и законски, да ги објавуваат информациите, а веќе за општините, тоа беше и предлог на председателот на владата, да навистина владата со целокупната поддршка која што ја даде на општините во овој период, создаде еден на некој начин врзувачки механизам, кога веќе навистина даваме поддршка преку разни програми за изградба на водоводи, канализации, пречистителни станици, депонии, тука е и гасификацијата и сите останати 9, мислам дека се програми преку кои што навистина огромна е поддршката на општините, особено во капиталните инвестиции и проекти кои што се од локално значење, навистина сакаме да бараме отчетност, отвореност, изголемувањето на нивото на таа транспарентност од страна на општините. Верувам дека во мандатот што следи, секако под водство на премиерот, овој нов систем на некој мерит систем навистина ќе се следи и ќе знаеме каде и во кои општини ќе ги решаваме проблемите на граѓаните, меѓутоа ќе бараме од самите општини, единици на локалната самоуправа голема отчетност, отвореност и транспарентност. Добро, само морам да дополнам, заради тоа што подпредседателот Николовски го отвори прашањето на владата и неколку други министри, јас ги формулирав заклучоците и во суштина се. Доколку не сакат да бидат на опашката на исплата на парите, самите општини, ќе морат да ги објават информациите од јавен карактер и да ја зголемат својата транспарентност, а со тоа да добијат и предимство на исплата на пари и сами проекти, од програмите за капитални инвестиции на сите владени институции и министерства, од централниот буџет, од ТАФ програмата, од програмата за локални патишта, од програмата за Европска инвестициона банка за водоводи, канализации и прочистителни станици и од програмата за енергетска ефикасност. Тоа се некаде 230 милиони евра само по програмите и плюс од капиталните инвестиции, каде што се пренесува на општините сигурно 340 милиони евра дополнително, ако сакат да ги добијат тие пари, дефинитивно, да биде тоа навремено, брзо, ќе мора да ги појачат. Ние не можеме да наредиме, но еве на овој начин дадовме јасна порака до општините, комуналните предпријатија и локалната заедница, да од локалната самоуправа да ги почитува овие критериуми согласно ГРЕКО и нашите обврски како држава. А за новинарот од Битола, за Стево, 59 милиони точно Битола добива пари, имајќи во предвид дека имате 5-6 милиони евра на сметката, верувам и како може да биде едно големо градилиште Битола во периодот кој што предстои. Секако Битола добива пари од локални патишта, програмата ќе добие, добива пари и од делот на водоводи и канализации кој што следува, така да убеден сум дека Битола ќе се развива и како добро во периодот кој што предстои, како и досега.